Вечерва, екипата на Hype Македонија има задоволство да присуствува на уште еден моден настан. Вечерва, Моника Коцарева прославува јубилеј на 10 години постоење на нејзиното модно ателје. Ке видиме кои се од нашите јавни личности ке присуствуваат на овој евент, ке видиме како се облечени и што носат, ке поразговараме со нив и на крај посекако ке разговараме и со Моника. Па ајде со нас. Моника, пред се ти честитам за овој јубилеен роден ден од 10 години на твојата модна куќа. Кажи ми како си вечерва? Вечерва се осеќам стварно посебно, бидејќи дочекав да славам 10 години од мојот бренд за кој стварно сонував, имав визија и еве денес малце да уживаме, да се опуштиме во пријатна атмосфера. Кажи ми, дали е тешко да се екзистира волку долго во македонската сцена? Мислам дека ако си има конзистентност, ако си упорен и ако ја работиш работата со љубов, дека ништо не е тешко, без разлика каде се наоѓаш. Дали има некоја тајна, некој тајн клjuč за ваков успех? Тајн клjuč мислам дека кај мене е упорноста. Буквално, значи во животот на секое поле сам упорноста. И како што кажав, значи љубовта, ако го сакаш оно што го работиш, мислам дека успехот е неминовен. Вечерва, морам да те пофалам дека изгледаш прекрасно. Кажи ми што носиш вечерва? Вечерва носам моја креација, дводелен топ со наметка од природни пердови од ној. Прекрасно изгледаш. Кажи ми, дали македонската модна сцена може да се спореди со оние во светот? Да бидам искрена, многу се радувам што нашите девојки доста пратат трендови и на некој начин буквално може да се изедначиме со светската модна сцена. Денес ни се многу подостапни трендовите преку социјалните медиуми, многу полесно стигаат до нас, па така и ние дизајнерите и самите клиенти знаеме што е тренд, што се носат од таму каде што се наметнува модата. Така да секоја чест за македонските девојки, искрено, бидејќи се навистина храбри и знаат што е тренд. Според тебе, која македонска јавна личност е најдобро стилизирана? Не ме ставај во таква ситуација, не знам што да ти кажам, искрено, многу од јавните личности ми се посебно драги и ги облекувам, има повеќе, еве, примерот вечерва што се тука, еве, Мија и Викторија Лоба, има доста, меѓутоа, еве, тие од на сцена што беа вечерва да ги спојам. Кога сме веќе кај модните трендови, дали си ти за тие оние брзи модни трендови или сепак си за нешто што е по-таймлес, што е нешто по-класично? Види, јас сум секогаш за таймлес, меѓутоа трендовите сами се наметнуваат. Јас гледам во тие таймлес парчиња да имплементирам некои трендови, така што правам спој и добро ми оди. Кога би можела нешто модно да забраниш, што би било тоа? Модно да забранам? Тука ме замисли малце. Нешто што не ти се допаѓа воопшто. Да. Види, не ми се допаѓа, може да кажам дека венчаниците или свечените фустани што се носат со кошови, тие широки, нели, одоздола што се ставаат под фустани. Јас тие не ги сакам, не ги користам, еве, можам да кажам дека само тоа би го забранала во модата. Ти кога дизајнер, дали некој што се случило можеби во кариерата да имаш некоја модна утка? Кога ќе видиш од денешна перспектива? Ми се дешавало да имам некои креации што ми се помалку драги. Моите креации јас гледам како мои деца, да видам искрено, пошто секој произлегува од мене, секој парче, толку љубов се вложува, на секој детал се обрнува внимание. Така да не можам да кажам дека као се кам, меѓутоа дека ми е помалку драго, можам да кажам и сум го повлекла од продажба поради тоа. Дали имаш некои совети што би им препорачала на младите личности што сакаат да се занимаваат со мода или можеби да станат модни дизајнери во иднина? Искрено, ако работат на тоа, ако се надградуваат постојано и повторно ќе кажам, ако го сакаат тоа што го прават, ќе имаат успех, ќе резултираат со успех. Моника, кажи ми каде се гледаш во следните 10 години? Во следните 10 години нормално дека гледам цело време да растеме и тоа и го правиме низ овие 10 години. Меѓутоа можам да кажам дека светската сцена може малце нескромно, ама ете, како некој предизвик ја спомнала светската модна сцена. Се надевам дека тоа ќе ти се оствари.
Ти благодарам, Моника, на ова прекрасно интервју, ти посакувам убава вечер. Ви благодарам што сте тука вечерва и уживајте. Маја, пред се да ти посакам добре дојде вечерва, кажи ми како си? Ти благодарам, навистина сум добро. Чест и задоволство ми е што сум на овој настан и што вака успешно ја градиме македонската модна сцена. Како и секогаш, така и вечерва морам да те пофалам дека изгледаш прекрасно. Кажи ми, дали ова нека твоја креација? Ти благодарам многу, да, ова е од најновата моја колекција Елеазар, каде што излезе пред месец дена. Обетките се од колешката Стефанија Настевска, значи јас навистина сакам да поддржувам македонски модни дизајнери, како што ја поддржувам вечерва и Моника, така да мене ми е драго и чест што имаме успешна македонска сцена и можеме да се гордееме со неа и да носиме наши македонски дизајни. Дали мислиш дека македонската модна сцена може да се спореди со онаа во светот? Знаеш како, јас доста зборував на таа тема и ќе зборувам. Ние сме реално по креатива, зборувам за креативни дизајнери, многу блиску до светот, но со однос на тоа како е испрезентирана таа мода и како медиумите ја презентираат кај нас модата, сме далеко од светот. Многу поддршка треба од самите медиуми, од околината, затоа што секаде во свет има емисии и настани поврзани со мода, кај нас за жал тоа изумре многу одамна. Јас сум на македонската модна сцена присутна 18 години и кога почнав да творам, навистина имаше доста актуелни модни новинари и модни настани кои што ги поддржуваа младите македонски дизајнери, но тоа веќе за жал го нема. Што би им препорачала на младите што сакаат да се занимаваат со мода? Дали имаш некој совет, некоја тајна? Немам совет, само на секој што сака да се занимава со нешто кое што е уникатно и креативно, би му препорачала да биде креативен, да биде свој, да биде уникатен и да издржи во тоа што го ствара, затоа што на вистина доколку вистински го посакуваш нештото и ќе се оствари. Јас сум јарец во хороскоп, така да со рогови во зид и многу ми е битно дека сакам да давам максимално од себе и навистина се вложувам во работата која што ја правам за да биде совршена. Дали ги поддржуваш брзите модни трендови? Не поддржувам брзи модни трендови, не ни практикувам. Јас сум против полиестер, против фаст фешн, значи тоа кај мене на Инстаграм на профил може да се види и да се примети колку многу зборувам на таа тема и колку всушност таа тема ги отру младите и ја отру целата индустрија модна која што навистина треба да расте и да се гради. Да, но дали мислите дека да се купи едно добро парче кое со квалитетен материјал кошта премногу, да бидеме искрени, а вие велите дека полиестерот нели не е здрав, па дали е тоа малку контраверзно? Не, навистина не е така, затоа што можеме да најдеме добри парчиња од природни материјали за солидни цени, така да не значи дека цената и материјалот се нели спојуваат едно со друго. Можеме да најдеме и скапи дизајнерски парчиња облекот светски дизајнери изработени од полиестер, но можеме да најдеме и парчиња изработени од природни материјали кои што се многу поприкладна цена. Така да самата цена во однос на материјалот не е пресудна. Кој е најдобриот материјал да се носи? Дали е тоа памукот можеби? Кашмир некој? Зборував пред некој ден на оваа тема дека материјалите имаат фреквенција, не знам тоа колку луѓето се запознаени, колку таа фреквенција всушност влијае врз човечкиот организам. Најдобро е да се носи според фреквенција лен, затоа што ленот има 5000 херци фреквенција, за разлика од памукот кој што има 100 херци фреквенција, а полиестерот има 0. Така да порано во болниците во 1900 година сите постелнини и пижами биле направени од лен, така ги лечеле всушност и болните луѓе. Така да најдобро е да се носи лен, волна и коноп, пошто тие имаат највисока фреквенција. Дали има нешто модно што би го забранеле?
Модно што би го забранила? Вулгарност. За мене тоа е премногу отидено од крајност во крајност. Апа, ми падна обетката, ете вистина. Добро, дали вие како дизајнер некогаш ви се случило да имате некоја модна утка? Јас да, јас зборувам јавно за тоа затоа што јас имам 40 години, мојот стил не бил ваков од самиот почеток и се градел постепено. Јас кога почнав да творам на македонската модна сцена и кога почнав да созревам како личност, немаше толку достапни медиуми каде што можеш да црпиш инспирација за да можеш нели да се облечеш и да направиш некој моден стил. Сум имала доста утки, конкретно никош нема да го заборавам моментот кога студирав во Белград и кога изгледав како папагал, искрено кажувам, каде што носев жолти патики и жолта ташна, сега кога ми се враќа таа слика, никош тоа не би го облекла. Така да сите ние сме минуваме ни се разни фази и мислам дека добро е после 25-та година човекот да созрее и да направи еден свој собствен стил. До 25-та година на секој млад човек му се простува секоја модна утка што ќе ја направи, но после 25-та мислам дека секој треба да има изградено собствен стил. Маја, ти благодарам за одвоеното време и прекрасно интервју и ти посакувам да имаш убава вечер. Благодарам и на тебе и имајте убава вечер и вие. Мија, како си вечерва и како си поминуваш на оваа забава? Па искрено да ти кажам, иако сум многу уморна, затоа што вчера во 2 пополнок слетав од Шпанија, некако немаше опцијата не дојдам, заради тоа што прво Коцарева ми е многу блиска, а второ го отворив настанот. Кажи ми како си помина во Шпанија кога сме веќе на таа тема? Мора да признавам дека Мадрид ми е во топ 3 градови во Европа за сега и ако некој евентуално има размислување дали да оди во Шпанија или не, моја топла препорака. Дали модата во Шпанија и во Македонија може да се спореда? Дали се на исто ниво или сепак не? Реално, секако дека не. Особено Мадрид. Мадрид има многу фино средени луѓе, особено по улица, онака да исчистиш очи, да ти е баш убаво кога поминуваш низ улици. Иако се многу кежуал облечени, мора да признам, кај нас има малце повеќе дотерување дури и преку ден, што мене лично па и не ми се допаѓа многу. Дали турбината во авионот стварно беше расипана или вие си направивте малце драма? Не, јас сум драмаџика по природа и многу мрзам летање, покрај тоа што летам постојано и многу често. Јас, кога сум во авион, мислам дека кој знае што можам да спасам и постојано смешката е тоа, уствари, дека проверувам дали е окей авионот, дали е секако што треба, па гледам пилотиве дали се добри на влагање, али све е за фраканција у секој случај. Кажи ми, Мија, мислам пред се морам да те пофалам дека изгледаш вечерва прекрасно како и секогаш. Дали тоа е од Коцарева? Да, апсолутно. Коцарева е, со Коцарева работам некои 2 години. Многу спонтано почнавме реално. Сосема случајно за некој ивент пред 2 години се споивме и од тогаш не се одвоивме. Многу ја сакам заради тоа што секоја моја идеја е готова за 3 дена. Ние може често да те видиме во некои црни тоалети. Зошто е тоа така? Дали црната ти е омилена боја? Дали ти стои најдобро на твојата кожа, на твојот лик или нема некоја посебна приказна? Искрено, никогаш не сум сакала бои. Да речеме, особено како плавуша, некако тоа розево црвено ми е премногу изразено, затоа што мислам дека плавата коса, например, многу привлекува внимание, па ако е некоја боја, мислам дека е too much. Иако мора да признавам дека црна одбирам заради тоа што имам многу несигурности, па се осеќам многу сигурна кога сум во црна. Дали е точен митот дека црната боја исто те прави послабо да изгледаш? О, да, апсолутно. Минимум 3 кила. Мија, твојот стайлинг моментално и во последен период е недопирлив и навистина е совршен, но дали можеби некогаш низ твојата кариера си имала некоја модна утка? Ао, па да не ми видиш слики од пред 10 и 15 години. Сега ќе речеш модата тогаш била таква, да, меѓутоа, како и секој, јас имам не модни утки, него модни катастрофи. Дали има нешто модно што би го забранила? Па не можам сега искрено да се сетам на нешто посебно, ама например многу мрзам аутфити во една боја. Се да е во една боја. Ето тоа например многу ми пречи. Барем да има нешто да...
нешто да е искомбинирано. Ама се да е зелено или црвено е ужасно. Без кој детал или некој додаток не можеш да искочиш ти од дома? Апсолутно накид. Накид, што ти е омилен од накид? Носам се од накид, особено обетки. Без обетки не излегувам од дома, ама комбинирам апсолутно се. Дали има некоја македонска јавна личност што според тебе е најдобро стилизирана? Освен вие. Не мора да одговорам на ова прашање, се шалам. Јавна личност. Јас сакам некој сосема поинаков стил, ама еве ако треба да размислам како сцена, како некој кој што се бави со јавна работа постојано, Антонија Гиговска ќе ја издвојам. Благодарам ја и те посакувам убава вечер. Фала и вас. Чао. Викторија, пред се те прашам како се вечерва и како се поминуваш на овој моден настан. Фантастично. Со еден збор. Прекрасни луѓе, прекрасна атмосфера, прекрасни модели на Ателиер Косарева, како може да се поминуваме. Морам да те пофалам дека вечерва изгледаш прекрасно. Кажи ми што носиш? Секако дека носам креација на мојата прекрасна Мони Коцарева. Ова е една убава тоалета, би можела да ја носи невеста, би можела да ја носи девојка, не знам, на роден ден прослава, некоја кума, ако сака. Тоа доказ дека модата нема граници. Модата секако дека нема граници, тоа е уметност. Кажи ми колку време ти треба да се спремиш за еден ваков настан? Или можеби некоја свирка? Искрено, јас многу брзо се спремам. Најголемиот дел можеби ми одзема фризурата. Одам кај моите омилени фризери кај Диме и вака ме дотера вечерва. Меѓутоа се и друго останато многу брзо се снаоѓам. Викторија, дали според тебе македонската модна сцена може да се спореди со онаа во светот? Модната сцена, мислам дека не е убаво да ги споредуваме. Ние си имаме наш свој автентичен стил, секако дека пратиме трендови, но ета не дека сме полоши или подобри, едноставно имаме свој стил. Дали ги пратиш брзите модни трендови? Па не, јас сум повеќе за класика, иако знам и некој тренд да испретам. Што би забранила од модниот свет? Дали има нешто што не ти се допаѓа воопшто? Па не знам, модата нема граници, сепак мислам дека не би забранила ништо, што мене не ми се допаѓа, не значи дека на некој друг не треба да му се допаѓа, така да оставам слобода во тоа. Викторија, дали некогаш низ твојата кариера си имала можеби некоја модна утка? Секако. Мислам дека рубрика треба да направиме. Не мислам дека тоа биле како некои утки, меѓутоа било сосема друго време, сосема друга мода. Секако ќе се погледнам на тие слики вака, ауч. Меѓутоа за тоа време може би било секако модерно, меѓутоа ние имаме апгрейд моментално. Викторија, кажи ми, дали имаш некоја јавна личност од Македонија што според тебе има најдобар моден стил? Па има повеќе. Има повеќе, па Некој вака што можеш и ти да ја земеш инспирација од нив? Каролина до многу одлично се носи. Тамара исто така има прекрасен стил, одлично ја облекуваат, стилизираат. Има доста многу млади, Мартија многу ми се допаѓа. Многу од помладите исто така има многу убави девојки со убав стил, па и машки имаме одлични, така да не сме лоши. Можеме да се пофалиме. Викторија, ти благодарам и ти посакам да имаш убава вечер. Благодарам исто. Поздрав. Симеона, кажи ми како се вечерва и како се поминуваш на овој моден настан? На овој моден настан се чувствувам посебно прекрасно, затоа што ми е посебно драго што сум тука, затоа што оваа дизајнерка Моника Коцарева ми е вечната инспирација. Ја следам уште од нејзините почетоци и ми е посебно мила за оваа приказна и што на крајот од овие 10 години некако сум дел од неа. Кажи ми, што носиш вечерва и колку време ти требаше да се спремиш, бидејќи изгледаш прекрасно? Фала многу, ти ги возвраќам комплиментите. Инаку ова е моја креација. Станува збор за корсет. Сакам да има малце драма момент. Може од позади да видиме? Не сум добро забрзана, ама може. Немаше кој да ме врзи. I'm sorry. Сакам драматичен момент, испоив сатен, со овој вака светкав црн материјал со ружи и додадов плюс
плюс везени цветчиња и бисери, затоа што се е мој знак заштитен, знаеш. И со него одговараше и овој како чоукер, ланче, не знам. И го надополнивме со оваа фризура и шминка. Време ти требаше да го дизајнираш и донесеш до реалност овој дизајн. Кога ја добив поканата за настанот, имав визија. Значи, не се зезам, право си го замислив во главата дека вака сакам да изгледа, дека сакам да имам smoky eye и замислив вака драматичен момент, а во овој момент од животот и од мојата дизајнерска приказна, обожавам вака корсети што имаат или тука шпиц, или тука, така да колку време ми требаше да го смислам, многу малце, а колку време ми требаше да го направам, многу. Значи, можда една недела се спремав се фул, ама не константно, затоа што имам и други обврски, знаеш. Кажи ми, дали македонската модна сцена може да се спореди со онаа во светот? После оваа вечер, дефинитивно. Видовме преубави креации, значи од еден баш така драматичен изглед, па до елегантен изглед и плюс многу од гостите забележав дека веќе носеа претходни креации на Коцарева, така да имавме прилика и тие да ги видиме, имавме различни стилови и би рекла дека дефинитивно може да се смета како еден моден настан од светски размери. Симона, дали имаш некоја омилена јавна личност од Македонија што според тебе има најдобар моден стил? Ова е многу тешко прашање, затоа што јас многу често го менувам стилот според тоа како се чувствувам тој ден или тој период од животот. Така да оваа вечер би дала такво признание баш на Коцарева, да го обележиме и тој јубилеј од 10 години. Мене ми е секогаш била инспирација, уште од која ја гледав на Инстаграм, така еве, би рекла дека за мене дефинитивно е таа. Како го коментираш мојот вечерашен стил? Ние претходно правевме кратко интервју и јас кажав дека Стефан има одличен изглед денес, надополнет со јас обожавам детали. Сум многу голем деталист и обожавам кога има класика, добро искомбинирани бои и touch of red. Да не си нешто, не знам што е ова, раку хороскоп да не си. Не сум рак, ама ете може би има некое тајно значење. Ќе оставиме тоаш на мистеријата. Ама го коментирам одлично. Кажи ми, дали ги поддржуваш брзите модни трендови? Би рекла не, затоа што целиот мој бренд и моето постоење на социјалните мрежи се темели на тоа дека секоја креација што ја правам може да се комбинира на различни начини, може после да се преправа, може да се носи со години на различни начини и не се водам по трендови, немам испратено воопшто некои трендови и би рекла дека само квалитетни, трајни парчиња што ќе ги носите со години треба да стојат во вашиот плакат. Дали има нешто модно што би го забранила? Да, оние како дизајните, шемите, паттернс, како се шаблони, што се у драчливи бои, сите различни и следат некои чудни онака шеми. Никогаш немам носено ништо такво и воопшто не сакам да гледам. Криво ми е, ама тоа би го забранила. Кажи ми, дали некојаш си имала ти некоја модна утка? Да, милион, ама тоа е дел од процесот на учење и растење. Да дојдеш до некој момент во кој што знаеш, мораш да утнеш. Така да, тоа е се тргнато од мојот профил сега, ама дека го имаш, го имаш. А тука можам да забележам дека е твојата другарка Султана, но моментално не гледа. Сега ја викнеме неа следно да ја прашаме по некој прашање. Симеона, ти благодарам за одвоеното време и прекрасно интервју и ти посакувам да имаш убава вечер. Фала многу, секогаш на хајп. Чао!